период е на патувања, летниот период граѓаните повеќе се движат, треба да знаат дека кога ќе склучат, дека кога ќе одат во една туристичка агенција да си побараат нели туристички аранжман, треба да добијат и соодветни документи. Значи, треба да склучат договор со агенцијата, каде што точно ќе биде наведено што им нуди агенцијата, значи дали има превоз, каква е категоријата на соба каде што ќе се сместат, каков е хотелот и така натаму. Треба да добијат потврда за патување, треба да добијат фискална сметка и на крајот треба да добијат ваучер за престојот таму каде што ќе бидат сместени. Ова е потребно да си го побараат оние патниците што ќе патуваат, бидејќи тоа се и документите врз основа на кои можат да реагираат доколку имаат некој проблем.